19 екипи на ВМРО-ДПМНЕ се распоредени во 120 различни населени места за да ги слушнат проблемите на граѓаните. Иако ова беше целта на средбите на терен, сепак говорниците на ВМРО-ДПМНЕ не оставија место каде не зборувале против коридорите 8 и 10Д. Подпредседателката на оваа партија, Гордана Димитријеска Кочовска, рече дека со оставањето на европското знаменце на договорот со Бехтел и Енка, веќе е јасно дека овој договор е штетен и дека во него има криминал и корупција. Тоа е договор кој што е заснован пред се на закони непостоечки. Закони кои што сега влегуваат во собранието им ставија европско знаменце, не случајно, затоа што тоа е единствениот начин да ја избегнат јавноста. Тоа е единствениот начин да ги скријат работите и да нема јавна дебата. Од друга страна, СДСМ вели дека ВМРО-ДПМНЕ и проруската партија Левица веќе со месеци водат пропаганда против американската компанија Бехтел. Од оваа партија вела дека без разлика на се, коридорот 8 и 10Д ќе бидат изградени. ВМРО-ДПМНЕ сака по секоја цена да го блокира стратешкиот и воедно најголемиот проект од инфраструктурата. Ние, како пратеничка група, тоа нема да го дозволиме. Ќе ги искористиме сите механизми што се на располагање и преку соодветна законска постапка ќе ги донесеме измените на 5-те закони кои гарантираат поевтина и побрза изградба на делниците од коридорите. Од ДУИ сметаат дека доставувањето на предлог законот со европско знаменце претставува одговорна одлука во интерес на граѓаните и ефективни процедури. Неразумната и неразбирливата блокада на ВМРО и Левица ја чини непотребно државата и граѓаните над 150 милиони евра поскапа изградба и над 2 години подолга изградба. ВМРО, ДПМНЕ и Левица блокираат активно во собранието над 500 милиони евра проекти за граѓаните и државата, без никаква причина и само за да предизвикаат неуспех на проектите за граѓаните од ниски дневно политички мотиви. Деновиве се очекува владата да ги испрати за усвојување до собранието сите 5 закони со европско знаменце, поточно во скратена постапка, меѓу кои законот за работни односи, 2 закони од транспортниот ресор, за градежништво и урбанистичко планирање и законот за експропријација.